Улицата е дом на сѐ повеќе Роми, потенцираат од невладиното здружение за мултиетничко општество. Оттаму алармираат дека состојбата со домувањето на ромското население од ден на ден се влошува и сѐ повеќе Роми стануваат бездомници. Бидејќи не можат да се справат со проблемите во однос на решавањето на нивната документација, односно легализација на нивните домови, со тоа што самите општини ги истеруваат од домовите или завршуваат со уривање на нивните домови. Освен домувањето, детектирани се и други проблеми. Лошата состојба на комуналната инфраструктура во населбите кај што живеат Ромите во овие 10 градови, како и целосно отсуство на паркови, зеленила, училишта, јавни објекти, културни објекти, и зголемен број на Роми кои што исто така се соочуваат и со проблеми со имотната документација. За состојбата да се подобри, Здружението за мултиетничко општество посочува на неколку решенија. Потребно е да се направи и отстранување на ризиците од останување без дом, затоа што кај најголемиот дел од испитаниците се увиде дека има сериозен проблем, бидејќи во спротивно мерките за вдомување би се покажале како неуспешни. Сознанијата Здружението ги поткрепило со истражување направено на 220 испитаници во 10 градови од државата, од кои половина се наоѓаат во источниот регион. Истото е спроведено во склоп на проект за заедничка иницијатива и зајакнување на ромското граѓанско општество на Западен Балкан и Турција.